Добро вечер. Започнува уште едно издание на играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за вас да станете добитник на нашата седумка, која што се зголемува од коло во коло, а вечерва достигна вредност од над 44 милиони 600 илјади денари. Што сѐ може да се направи со оваа сума, ве оставам да размислувате. За тоа време ќе ги поздравам овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Госпоѓа Елизабета Лотич Миколец, вечерва претседател. Дали е направена она потребна проверка и дали можеме да започнеме, Бети? Да, Маријана, добро вечер на гледачите. Како и секогаш и вечерва се погриживме за регуларноста на ова 67-мо коло, сѐ е во ред, извлекувањето може да започне. Така, започнуваме веднаш после краткиот џингл, подгответе се. Така, ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 67-мо коло е 3 милиони 911 илјади 340 денари. Има одиграно 130 илјади 378 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 955 илјади 670 денари и фондот за седумка над 44 милиони 700 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Играме за одлична седумка, вредна над 44 милиони 700 илјади денари. Веќе го имаме и првиот број, тоа е бројот 17. Првиот лото број е бројот 17. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 33. Го извлековме бројот 33. На ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 24. Го извлековме бројот 24. Во исчекување сме на четвртиот Лото 7 број. Четвртиот број е бројот 14. Заокружете го бројот 14. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 54 четворки. Во исчекување сме на петиот вечерашен број, да видиме каква промена ќе направи во однос на добивките. А следниот број е бројот 13. Заокружете го бројот 13. Имаме една петка и многу добивки со четири погодоци. На ред е шестиот број. Шестиот лото број е бројот 16. Заокружете го бројот 16. Овој број ни донесе 11 петки и многу добивки со четири погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Седмиот број е бројот 25. Заокружете го бројот 25 и да видиме каква промена овој број ни носи. Една шестка и многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 17, 33, 24, 14, 13, 16 и бројот 25. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 13, 14, 16, 17, 24, 25 и бројот 33. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Една шестка вечерва со вредност од 454.761 денар. Со пет погодоци имаме 84 добивки со вредност од 3609 денари и со четири погодоци имаме 1466 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 45 милиони 200 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, една шестка, многу петки и многу четворки. Оние кои што не се најдоа на нашата среќна добитничка листа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што со среќата никогаш не се знае и не се знае кога ќе биде, нели, вашиот среќен ден. А пред да продолжиме понатаму, сакам да ве потсетам на Мегавин. Не заборавајте, ве очекува Juicy Cash Jackpot во висина од над 15 милиони 600 илјади денари. Ако сакате да го освоите овој џекпот, знаете што треба да направите. Кликнете на megawin.mk, вклучете се во светот на онлайн игрите на среќа, бидете дел од овие наши игри и станете добитник на една ваква голема добивка над 15 милиони 600 илјади денари. А во продолжение ќе ве потсетиме и на нашиот квиз Седмо небо. Утре вечер во 22 часот и 30 минути ве очекува ново издание од Седмо небо, заедно со Дејан Лилич и со Виктор Петров Викса и со новите натпреварувачи. Поточно, ова ќе биде едно финале на овој циклус, овој втор круг. Така што погледнете кој сѐ ќе има таа можност да си освои фантастични награди токму од Државна лотарија, поточно од овој наш квиз Седмо небо. Гледаме форшпан. Седмо небо е кога си Помеѓу шесто и осмо. Да, математички, ама тука кога се шеташ по ивицата на среќата и некако сѐ е во твоја полза. Во недела во 22:30 на Канал 5 телевизија, квиз Седмо небо. Кој од финалистите ќе стигне до самиот врв, седмо небо, и ќе ја освои главната награда? Лидија од Скопје, Стефан од Битола или Александра од Кичево? Возбудливо финале што не смеете да го пропуштите. Интересни факти за Државна лотарија кои мора да ги дознаете. Бидете со нас во недела, 22:30 на Канал 5 телевизија. Така, 22 часот и 30 минути, Канал 5 телевизија. Не го пропуштете новото издание од квизот Седмо небо. Дознајте ги сите информации поврзани со Државна лотарија. Не заборавајте да бидете дел од игрите на среќа на Државна лотарија, за да си освоите фантастични премии, како од играта Лото 7, така и од Инстант лотаријата. Побарајте го својот среќен Инстант лот во најблиското продажно место на Државна лотарија. А сите вие кои што сте се вклучиле во играта Џокер, бидете внимателни, затоа што продолжуваме токму со оваа игра. Сѐ е подготвено за Џокерот, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 67-мо коло е 537.540 денари. Фондот на добивки е 268.770 денари. И премијата вечерва на Џокерот изнесува над 2.400.000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Ајде. Кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви, дознаваме за кратко. Ја имаме Џокер комбинацијата. За почеток запишете го бројот 2. Па потоа 0. Бројот 4. Бројот 7. 8. И како за крај го имаме бројот 2. Ова е комбинацијата. 204782. 204782. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 7004 денари. Со три погодоци имаме 21 добивка со вредност од 1668 денари. Со два погодока имаме 334 добивки со вредност од 105 денари и со еден погодок имаме 3122 добивки со вредност од 30 денари. А веќе во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 2.440.000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете постојано во игра и играјте одговорно. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Довидување.